Несакарните ефекти се многу минимални и скоро немаат никакво значење во однос на придобивката која што ја добива детето при самото примање на вакцината. Несаканите ефекти или кои што ги очекуваме се локална болка, црвенило на местото на апликација, очекувана температура која што може, но не мора да се појави и се превенира со давање на само антипиретик.